Овој пат беше убав. По цела деценија режисерот Милчо Манчевски се враќа на македонското платно. Филмот Врба е новото освежување на македонската кинематографија, а филмот ве носи векови назад во животот на една мајка, а потоа ве враќа во современиот живот на мајката. Светската премиера на филмот ќе биде во Рим на 19 октомври, а потоа и во Македонија. За прв пат имав организационата поддршка од продукцијата, од агенцијата, од Јане, каква што никош не сум имал до сега на еден проект. И после толку многу години искуство да имаш една таква инфраструктура во која можеш комотно да работиш е прекрасно. Филмскиот фестивал во Рим е еден од најпрестижните во светот, каде што бројни оскаровци биле наградувани, а Врба е првиот македонски филм кој ќе биде учесник во официјалната програма на фестивалот. Јас како директор на агенцијата, прво е една трема да се биде во иста селекција со Мартин Скорсес. Ако една мала земја, Северна Македонија, има рамо до рамо со еден таков гигант, Irishman, светската премиера, има токму на Римскиот фестивал. Тоа е веќе премногу за мене. Милче е еден од, не знам, од билбордите на Македонија ни светот. Пред дождот во 1994 година го донесе Златниот лав во Венеција во рацете на Манчевски. Филм кој ја покажа македонската уметност и ги отвори вратите на македонската кинематографија на најголемите филмски фестивали.